Tebe, kako prijatelj, mislim da bi možel da ti saopštam nešto. Slušam, vaša milost. Ovo ti okažem zato što si dobar čovjek. Česen, pristojen čovjek si. Iako si evrijsko kuće. Vakvi komplimenti čovjek redko sluša. A što sakate da mi izvestite, vaša milost? Od ozgora dobijam informacije neka naskoro vo ovaj okrug ovde će se održi mala neslužbena demonstracija. Pogrom? Ovde? Ne. Mala neslužbena demonstracija. No kako mala? Ništa seriozno. Mala mešanica. Koja će dojdi inspektora ne može da kaže neka ne si gi obavuvame dožnostite. Ništa strašno. Iako, iskreno, ne se složujem s ovim mešanici. No sepak mislim da je podobro da ti kažem, a ti kaži na drugite. Red? Red, vaša milost. Ako smijem da vi kažem, za mene šteta što ne ste vrejim. To mi se dopalja, kaj te metelje. Imaš smisla za humor. Blagodaram, vaša milost. Čestite ime, kaj Blagodaram. Gospodi Bože, zar denes od denadeš najde da vi pratiš vakva vest? Na vistine, ne velam ne, deka nije sme odbran narod. No odvreme, navreme, ne možeš li da najdeš nekoj drug narod? Во секој случај, ти благодарам што прати наш за мојата цајтел. Нехај! Лаван бил такъв измамник? Да, той беше измамник.
Znači, kako raboteše Jakov za Labana 7 godina, Laban go povlekol za nos Jakova i mu je dal svojata grda kjerka Lea. Za da je dobio babata kjerka Rahela, Jakov bil prinuden da raboti ušte 7 godina. Gledajte, deca, Biblijata jasno ni kažuva deka na tije bogati izmamnici ne treba da im se veruva. Tako ću, znate. Tako vi ušte li mi stanal? Ne, mama. Dobro, dosta više toga što učenje. Denes ke mora meni i negovata rabota da je svrši. Pa dobro, kako može toliko dolgo da spije? Sinoća edva se dolečka doma i se bumne v krevet kako neki drug. Ne su možela ni zbor da izvlečam od njega. Ajde, pojdete za čiste te apljene. A ti pojde, povijte me koja ti stane na to ti. Тоа беше интересна приказна, Перчик. Мислиш? Само не знам дали рабинот би се сложил со твоите толкувања. А веројатно, ни неговиот син. Моите сестри имаат долг јазик. А што знаеш ти за него? Освен тоа дека мој син на рабинот. Дали би се интересирала кога би знаела дека е син на некој тенекеджија? Или може би некој чевла? Барем нешто знам. Тој нема никакви луди идеи и нема намера да го смрти светот наопаку. Па да, за тебе секоја нова идеја е луда. Сети се што рекол Господ, нека биде светлост. Но тоа не ти го рекол тебе лично. Добар ден. Може си духовита, а може би и помалку паметна. Благодарам. Само без желба за сознание, твојата памет е алатство ракосува. Добар ден, подол. Знаеш, нашата традиција момчињата со почи да се однесуваат спрема девојките. Но се разбира, нашите традиции ништо не значат за еден така напреден мислител како што се ти. Ние си ги сакаме нашите обичаи. Тие обичаи се изменија во целиот свет. Само овде кај мажите и жените живеат одвоено. Мажите учат, жените во кујната. Само овде, кај не смеат да се дружат, тие дури не смеат ни да се погледнат. Еве, јас тебе те гледам. Многу си храбра, подел. Знаеш ли ти дека во градовите, момчињата и девојчињата може да се сакаат без дозвола на стројниците? Тие се дружат, се држат за рака, дури играат нови игри, како што е ова. Ти благодарам. Убаво беше. Сакав да речам добар ден. Добар ден. Шприце! Пјелке! Ти како се викаше? Одел, татко. А, каде е цајтер? Во Плевнат. Оди ли ние отма? А ти, Реперчич, како помина денешното учење? Како за почеток, мислам дека е добро. А, браво, тоа е добро. Леле, најпосле стана. Ајде, кажувај, што се случи, синоќа? Освен што дојде пијан труп. Зборувај, зборуваше со Лазар Вул. Што ти рече? Ти што му рече? Мене што имаш да ми кажеш? Ајде. Леле, мирувај, жено. Во Библијата пишува: добрите новини не бегаат
а лошите не можеш да ги истераш. А има една гатанка. Леле, ќе ме умра човеков. О, цајте, јагненце моје, дади вам. Цајтел, јас морам да ти честитам. Ти ќе се мажиш. Ќе се мажи? Како го мислиш тоа, тото? Лазар Волф ја побара твојата рака. Знае, касапот, срцето ми велеше дека ова ќе биде среќен ден. О, Господи златен, ти благодарам. А што велиш ти, цајтел? Па што има таа да кажа? Да ти даде Господ да си остариш во среќа и богатство. Некако фрума Сара, неговата прва жена, па таа беше лоша жена. Песен му са никоските. Моја цајтел го инаква. А, сега морам да појдам да и се заблагодарам на јентен. Мојата цајтел ќе се мажи! И тоа каков мазелтов? А ти, ребе Перчич, нема да ја честиташ? Ти честитам, цајтел, што ќе земеш богат маш. А, ти си против богатите. Богатството и парите се проклетство. Абе, да може Господ тоа проклетство да го фрли на мене и никогаш да не го симне. Цајтел, знае дека ја посакувам незината срека. Така ли е, керко, Златна? Да, тата. Ете, гледаш? Гледам. Се гледам. Мазалтов, цајтел. Мазалтов. Сајте, дефебо, зошто си толку тивка? Зар не се радуваш на ненадејната среќа? О, тате, тате. Кажи, што ти е, кажи ми. Не сакам да се мажам со него. Не можам, не можам да се мажам со него. Не можеш. Но јас ведам дека можеш и ке се мажиш. Ако се пават во прашање, ке работам било што, ке бидам слугенка, ке купам дупки, ке пренесувам камење, но не дава ме за него, тато, те молам. Но што имаш против Лазар Волф? Тој те сака. Ке бидам несрекна со него. Цел живот ке бидам несрекна. Но, јас го дадам свој збор, а кај мене зборот е збор! Зар јас ти важам помалку од еден збор? Не ме присилувај, татко. Ќе бидам несрекна до крајот на животот. Добро. Нема да те присилувам. Ти благодарам, татко. Не ти било судено да уживаш во убавините во животот, а и ние после толку години и на оваа старост, барем малку да осетеме радост. Ретеве! Ретеве! Може ли да зборувам со тебе? Подоцна, мате, подоцна. Ама, ретеве, јас сега сакам да зборувам со тебе. Не сега, реков мотел, зашто сега имам големи грижи. Токму затоа, рептевје, мислам дека јас можам да ти помогнам. Да, како што може да и помогне завојот на мршата. Оди, мотел, те молам, лопи. Татко, барем се слушај го. Горе, имаш јазик, зборувај. Рептевје, слушав дека ја мажиш керка ти цајтел. О, имаш и уши.
Ima li dobra prilika za cajtel? Kakva prilika? Nekoj koji bi bil kako... Što kako, kako, što? Ajde mi... Nekoj koji bi bil kako narakvica reptelije, kako pomerka da je skrojen. Nekoj narakvica kako pomerka da je skrojen. Prestaň da zboruješ kako šivat, to mu kaže me kaj daš, kaj je taj? Molam, ne vikajte na mene, reptelje. Dobro. Ko je to? Dobro, dobro, nema da vikam. Bore. Ko je taj? Ko je toj? Ko je toj? To sam ja! To je toj. Pa ti ili si mrdat, ili so tebe nešto ne vred. Možda da poludel. Sam si bara žena. Pa koji si ti me? Na dožene srojnik sva sebo jedna torba. Može ke posakaš i sam da si ja praja svadbata. Možda da poludel. Reptelji, ne vikajte na mene, jaz znam deka je malko neobično što sam samio. Ti što neobično, bebe, ti si sa mokra čorapa utrem poklava, bebe. Reptelje, vreminja da se menuvaat, reptelje. Eve, jaz i vaša ta kerka cajtel se završi pred jedna godina i poveće. Svršile. Da, tatko, se svršivme. Zarem jas ne odlučivam poveke za svojata kjerka? Zar tatkoto za ništo veke ne se prašuva? Ja sagam da me prašam, reptelino. Prvo sagam da soberam pari za mašinata za šijenje. Ne zborove gluposti. Ti si samo beden šivač za mene! Znam, reptelijeno, i bedni da šivači ima pravo na malku sreća. Jaz vivetuvam deka vaša ta kerka nema da gladuva. Tvoj počnuva da zboruva kako maš. Od druga strana, kakov brak bi bil so tolku beden šivač? Od druga strana, to je česen i vreden rabotnik. Od druga strana, to je niko i ništo. A od druga strana, podoš od svega ne može da bide. Samo podobro. Gospodi, tradicija! Deca, koga mi je svatbata? Reptelje! Ja veke zažarim! Ti blagodaram, tate! Ti blagodaram, tate! Ti blagodaram, tate! Ti se svršile, bre, moderni deca. Pa mi golda! Što ti kažem na golda, bre, ljude? Što da je rečam? Gledaj, gospodi, pomoži mi. Mogao ti si prekrasan. Čudo stana. Čudo se sluči. Thank you.
вече кога снема. Mazel tov, mazel tov, mazel tov, mazel tov, mazel tov.
Смем ли да ви е дадам оваа книга? Благодарам. Не благодарам. Зошто не? Затоа што не сум еврей. Мислите ли за нас, како што ви мислат за вас? Не би рекол. А пак вие за мене не знаете ништо. Смем ли да ви зборувам за себе? Јас сум добро момче. Честен, амбициозен, прилично умен и многу скромен. Не би требало така да разговарам. Јас често правам работи што не би требало. Земете книга. Има напишено Хенри Хайн. Тој е велик. Тоа не е важно. Имате право. Добро. Штом ќе ја прочитате, ќе ми кажете како ви се допадна, па ќе разговараме за него. Мора да разговараме за животот и нашите погледи кон него.
Thank you.
oče. Tišina. Dragi prijatelji, se sobrahme ovde da prisustvujeme vo radostom na naša ta mlada dvojka. Da živeat zajedno vo mir do krajot na svojite denovi. Amin. Amin. Rabi? Rabi, rabi, rabi. Ebe go i našiot ljuben rabin. Da li je živu ste mnogu godini. Sakam da vi sostam, što i daba roditeljite, da nevestata vo miras. Pažno idam. Nov krevet. I dve perlici perje. Od guskino perje. Od guskino perje. I dva šandana. Во овој час на радост да не ги заборавиме и оние што не се веќе меѓу нас. Драги покојници, кои живеа во Маки и Синобастија и кои умреа во Маки и Синобастија. А сега доста солзи. Да бидеме срекни и задоволни како што е нашиот Лазар Вулф, кој има се на светот, освен невеста. Но Лазар Вулф ништо не замерува. Ништо. Дури за младенците приготвили подарок, за кој самија ке каже повелј Лазар Вулф. Како што рече, репмочах, јас ништо не замерувам. Што било? Било. Им подарува на младите пет пилиња. По едно за секој шабат за нивите први пет прачинени. Реп, Лазаре! Знаеме ти си чесен човек. По името на мојата керка и несениот паш ти го примам твојот поклон, но морам да ти кажам една гатанка... Реп, те вие! Јас не ја добив твојата кирка. Значи не мора да ги слушам твоите гатанки. Ама слушни ја само ова, те молам. Зошто да слушам човек кој не си стои на зборот? Лазаре, не оди резка на слабата. Јас имам право да говорам. Со кое право па ти избаруваш препа во не твоја свадба? Но требаше да биде. Лазаре, немој да го срами сред тебе на свадба. Тој мери ме засрами пред целото село. Раби, раби, раби. Јас велам, да седнеме. Ајде, ги слуштав тумните, спореби на раби, тај да седнеме. Сега јас ќе ви запеам едно песниче за... Закачи се ги тие твои болни пилиња на стапката. Остави ги мојата пилиња, намирале те вие. Ни направите тогава. Да, да, не го подводите. Но пиете за тоа. Кому му е потребна ова расправија? Договор, пиевме се, написме. Сето тоа се глупости. Цајтел сакаше да се мажи за мотел, а не за Лазар. Зар може девојка сама да одлучува? А зошто не? Зошто не? Таа го љуби него и тој не изе. Љубов! Страшно! Анархист! Да седнеме пак! Свирка, свирите да зиграме да запееме, па свадба е! Много убава свадба! Еве што
се случува кога лудак ќе приберете во својата куќа? Тој не е лудак, само има некои поинакви гледишта у светот. Но тоа е грев. Не е грев. Прашајте го, Раби. Прашајте го. Раби! Раби! Игранје. Не е забрането, но... Ете, слушнавте, не е забрането! Ай, не е грешно! А сега, која сака да заигра со мене? Што? Ходел! Жал ми е, но ние имаме задача за вечерва. Но должен да го свирите. Свирете! Напред! Доста! Доста! Доста вече. Навистина ми е жал. Че се спорваме? Ајде! Што стоите? Да го рачистиме ова. Да го начистиме!